Добар ден, добре ни дојдовте и во ова издание на Неделниот микс. Во следните минути секако фокусот е на културата, а ние сакаме во Неделниот микс, почитувани гледачи, кога ви предлагаме книги кои што буквално ќе ви ја облагородат душата и ќе ви го разубават викендот, па токму таков е и денешниот гостин и книгата која што ќе промовираме денеска во Неделниот микс. Имено мојот гостин денешен е поет. Неговите песни се преведени на повеќе јазици. Добитник е на наградата Енхалон, што ја доделуваат Струшките вечери на поезијата. Исто така е активен и на повеќе проекти за кои ќе позборуваме во продолжение, а поводот за неговото гостување денеска е неговата нова стихозбирка наречена Рубедо. Андреј Ал-Асади е денеска во Неделниот микс. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Како си? Добар, вие како сте добри? Супер. И драго ми е, Андреј, што си дел од Неделниот микс и ти благодарам многу што ја прифати поканата. Пред се честитки за твојата стихозбирка Рубедо. Мене ме остави буквално без зборови. Една бура на емоции читајќи ја ова твоја прекрасна поезија. Секако во продолжение ќе зборуваме, ќе се фокусираме токму на Рубедо, но секако и на другите твои проекти на кои што работиш. И еве за почеток, може ли да тргнеме од самиот наслов? Што те потигна да ја насловиш Рубедо? Рубедо, сега не знам колку си запознаена, представува последната фаза во личниот алхемиски процес, да го наречам, и ја символизира црвената боја, и бидејќи книгата е цела напишана на тема себе пронаоѓање, себе спознавање и себе реализирање, затоа речев да ја насловам Рубедо. И бидејќи една од песните исто така се вика Рубедо, па мислев дека е најсоодветен наслов. Апсолутно. И самата боја е како бојата на Рубедо. Исто така, баш и на интернет барав што всушност значи овој збор и како што спомна и ти, токму тоа е неговото значење. Спомна и навистина е така, темите кои што се обработени, односно кои ги третираш во самата стихозбирка се за себе пронаоѓањето, различни тука филозофски мисли има од разни филозофи, мислители, светци, што е навистина еден убав да кажам омаж и почит токму спрема нив. Па ете поконкретно што те потикна ете за разлика од другите твои дела, токму Рубедо да биде посветена некако на вртењето кон самите нас, кон ете само пронаоѓањето? Да, мислам дека ова шеста моја стихозбирка Рубедо е само кулминација на тоа што сум го пишал претходните години, затоа што уште од втората стихозбирка под Дервишовото сиќе започнувам да се бавам со оваа тематика и да истражувам на оваа тема. И после некако природно, спонтано сите книги без разлика дали беа поезија или проза се надоврзува на истата тематика, па така мојата прва збирка раскази Новите, ова друго минато за која добив наградата Новите, исто беше на таа тематика. Предходната стихозбирка што беше после друго минато Небесна геометрија беше исто на таа тематика и мислам дека ова е само кулминација на цел тој долгогодишен процес. Како еден циклус, ако може да се каже. Да, како еден циклус, сега не знаеме дали е затворен уште циклусот, ама да. Андреј, предлагам токму Рубедо, насловната песна и на самата твоја стихозбирка Рубедо, да ја прочиташ доколку би сакал. Дали? Фала ти. Рубедо. Ти дадов леп, ми даде камен. Ти дадов риба, ми даде змија, ти дадов жолчка, ми даде скорпија. Зар Велзевул зел, везен вел и врел во твоите очи се внел, па оттаму зел да копа пат бел во срцето на мигот изнудената цел, а некои нешта се тука за да не подсетат дека никогаш не можеме да ги поседуваме и некои луѓе се тука за да не подсетат дека понекогаш не простуваме. Но джинијата ко джинка однатре джишка, дур во амбисот се джарам, ко джембо санджани поджаде внатре чаре баран, а ти камен од леп правиш, змија од риба, јајце од скорпија. Но двајца слепи в јама одат, двајца глуви
тишина плодат. Велзевул влеал в секој збор реа, на врзалки врзал, што в ум сласт сеат, само за да ја совладам уметноста на откажувањето, само за да го надраснам колебањето. И така, ти ми зборуваш за тоа што останува, а јас тебе за тоа што минува. И така, се останува и ништо не минува. И така, аџип јаба михро за лахмар, аџип јаба михро за лахмар. Секоја чест. Фала ти. Прекрасно, навистина, ова е само една, почитувани гледачи, од песните на оваа прекрасна стихозбирка Рубедо, а те какви се и останатите, секоја со своја приказна, во секој случај будат емоции овие песни кои што ги имаш ти напишано. И она што е фасцинатно е што сепак твојот интерес кон филозофијата, метафизиката, токму тие, да кажам, науки, е некако преточено и во книгата. Да. И тоа може некако да се забележи, исто така како што спомнав и на почетокот, омажот кон многу мислители, филозофи, светци, и тоа некако се убаво вклопено во самата книга. Дали беше наменски тоа или некако спонтано си дојде? Па, мислам дека беше и едното и другото. Да, од една страна, како што ти кажав, тој се иницира во тој процес уште пред некои десетина години со втората стихозбирка Дервишовото сиќе, а доживува кулминација во оваа стихозбирка Рубедо, но наменски ја земав во конкретниот случај блискоисточната филозофија и мисла, бидејќи морам да кажам сум многу инспириран од блискоисточните поети како Руми, Хафиз, Омар Хајам и мислам дека они прават најјасна и најдлабока дисекција на човековата душа и на тие безвременски теми што колку и да се соочуваме со, да речам, научен, технолошки, информацијски напредок, секогаш ќе останат актуелни и ќе не мачат или ќе не мотивираат да... Апсолутно, и денеска ги читаме и... Да, тие автори се се уште актуелни, а исто така и на Западот се прилично актуелни денеска. Да. Така да, пологично беше спонтано, пологично беше намерно. И тоа е навистина интересно, особено и поради фактот што ти имаш и арапско потекло од Ирак, па некако може да се каже дека и источната култура ти е блиска исто така. Па да, имам потекло од Ирак, но сепак како што ти кажав пред околу 10 години почнав да се навраќам на тоа и да ја откривам таа култура и да развивам љубов спрема таа култура, бидејќи на некој начин слабо присутна, би рекол, во нашата јавност и книжевна сцена, ама јас некако ни ја внесуваш многу инспирација, да, и да, една од целите ми беше секако и тоа, малку да ја актуализирам и кај нас, на нашата книжевна сцена. Книгата е поделена, ако може да се каже, на три дела. Да. Нимет, Химет и Хизмет. Што представуваат тие и зошто на овој начин поделена? Да, тие се зборови што имаат арапско потекло и се од поезија од еден турски поет од 19 век и представуваат на некој начин ориентациони точки во самиот духовен пат или самиот пат на себе спознавање. Нимет значи благослов, Химет значи волја или труд и Хизмет значи служење на другите или другите суштества, луѓе или како и да е, значи на служење на све околу нас. Така, баш преубаво поделено и исто така, Андреј, во самата книга спомнавме дека себеспознавањето, вртењето некако кон себе е клучна тема што се проткајува и што се чувствува во самата книга. Па колку е важно всушност да се свртиме кон себе, да се запознаеме малку повеќе себе си, некако можеби е најтешко самиот кон себе да си бидеме и реални,
Не знам, кој е твоето мислење во однос на овие прашања? Па, јас мислам дека тоа е најважната наука, да се спознаеме себе најпрво, па после се друго. Но исто мислам дека во модерно време имаме многу предизвици да ја практикуваме и да ја продлабочиме таа наука. И конкретно и за тоа ми беше една од причините и целите за пишување на оваа тематика, за малку да се ревитализира таа наука на себе спознавање. Но во модерно време мислам дека имаме премногу информации, премногу надворешни дразби, премногу обврски, малце е тешко да се одржи тој баланс. Да. Но можно е. И е многу важно. И неопходно, да. И неопходно, да, за едноставно за среќен и исполнет живот. Да, така е. Убаво спомна дека и покрај целата технологија во која што нели сме обкружени и која што практично живееме, сепак ете некои мисли кои што и од пред неколку века се уште се актуелни и се уште допираат до нас, до самото човештво. Да, тоа на пример сега јас дека не сум само инспириран од источниве поети и филозофи, многу сум инспириран и од првата, втората и третата генерација на македонски поети. И ете баш тоа може да се забележи кај поети како Петар Мандреевски, Блаже Коневски, Ацо Шопов, дека тие некои лични, психолошки теми се уште актуелни и секогаш ќе бидат актуелни, иако времињата се сосема сменени. Различни, да. Еве можеме да позборуваме за самото создавање на книгата. Колку се чувствуваш ти созран во пишувањето ако ги споредиме твоите претходни стихозбирки Midnight Blues, Под дервишевото сиќе, Небесна геометрија и секој мо гледал? Па, моето лично мислење е дека сум на поетски план многу подсозран отколку претходно. Сега не можам да кажам колку и да звучи самоуверено дека не сум бил созран и претходно, но зависно од однос на пишувањето, мислам. Па да, од времето и околностите, таа сериозност мислам дека е малку релативна, но мислам дека сум доста по спремен и по ефективен од претходно, инаку не би напишал нова книга. Така е. Која што е одлично патен прифатена од публиката до сега. Да, затоа што јас прилично сум строг и критичен спрема моето пишување, така да никогаш не би издал нешто што би било послабо од претходното. Ете, спомнавме, барем до мене се стигнати гласови дека навистина публиката ужива читајќи оваа книга. А што стигнува до тебе? Кои се реакциите од публиката првични? Па, доста фини и пријатни реакции има, посебно од младата публика, бидејќи кај нас сега на некој начин имаме повторно оживување на поезијата и од аспект на публика и од аспект на читачи. Така да мислам дека има прилично добар одзив и од двете групи, и од помладите поети и од помладите читачи, а исто така и од постарите. Така. Да. Интересно е што Рубедо е буквално проткаена и со интелектуална, и со филозофска и креативна длабочина. Така што сето тоа некако го имаш буквално како микс направено, искомбинирано од се помалку. И тоа е доблест, бидејќи на тој начин се потврдува и твојата поетска доследност, твојата поетска созреаност, исто така може да се каже. Така што браво и за тоа. Да, тоа малце голем предизвик беше да се искомбинира и филозофија, и психологија, и метафизика во една стихозбирка, ама успеа во можно е, да. Имаш, Андре, учествувано и во повеќе поетски читања, повеќе фестивали исто така, многу настани поетски, не само во Македонија, туку и во странство. Ете ги го спомнеме Светскиот поетски фестивал во Патрас, Грција, потоа Интернационалниот поетски фестивал Стиху регии во Загреб, Хрватска, да не ги забораваме поетска ног во Велестово, секако и Струшките вечери на поезијата. И ета и претходно спомнавме, но ајде малку да го
разлабочиме ова. Мислиш ли дека сега почесто се организираат настани посветени на поезијата и на тој начин се доближува до пошироката публика самата поезија, па дури и до оние луѓе кои што можеби повеќе биле фокусирани на проза отколку на поезијата? Да, мислам дека има доста развој последниве десетина години на тоа поле. Има доста активни фестивали кај нас, значи за толку мала читачка публика има прилично доста поетски фестивали, има на пример во Велестово што спомна, во Струга, сега го организиравме и 5-то издание на Скопскиот поетски фестивал. Така да мислам дека има зголемен интерес и подобрена пристапност до поезијата за читателите, ама мислам дека и самиот интернет си го прави тоа, бидејќи во последно време излегоа доста поетски магазини, страници каде што се промовира поезија и мислам дека читателите све повеќе навлегуваат во поезијата. Да. И го спомнавме Скопскиот поетски фестивал, ти си дел од организацијскиот тим. Неодамна се одржа 5-то издание на овој фестивал и навистина би сакала да ти упатам честитки за одличната организација. Па ете, споделени впечатоци, колку си ти задоволен од сето она што се случуваше тие 2-3 дена во Скопје? Лично искрено мислам дека Скопје не видело нешто како Скопскиот поетски фестивал. Не ни имало поетски фестивал во Скопје и да, ова ни беше јубилејно издание, пета година поред. И мислам дека беше најдобро издание до сега, бидејќи беше проткаено со повеќе уметности, значи имавме перформанс од страна на Алеш Штегер, словенски поет. Потоа имавме изложба на мириси од Нихат Оздал, турски поет. Имавме интернационално читање, имавме читање на помлади автори, имаше супер посетеност, така да мислам дека прилично добро поминавме и остваривме убави резултати. Така е, убаво е што не е само класично поетско читање, туку имате многу активности различни, ете и мастер класот кој што беше на српскиот писател, ако не се лажам, Звонко Карановиќ. Звонко Карановиќ, да. И тоа одлично помина, и самата шанса која што се даде на млади поети да го покажат својот талент исто така и на отскочна даска која што се случува нели пред самиот фестивал, така што браво и за овој фестивал. Се надеваме дека и понатака ќе растете уште многу години. Освен поезијата, ти си исто така посветен и на музиката и може да се каже дека и музиката и поезијата се некако поврзани, барем кога станува збор за тебе. Кога станува збор за музиката, работиш ли на некои проекти моментално? Можеш ли нешто да ни најавиш? Па моментално не работам на одредени проекти, но има во најава нешто на што треба да почнам да работам како албум кој би содржал мои песни, а во позадина би свирал бенд, само треба тоа да видиме како ќе изгледа. Инаку да, мојата љубов за поезија првично се роди преку музиката и преку слушање на сите оние добри рок класици како Хендрикс, Дорс, Джоплин. И од таму ми се роди самата желба за пишување. Така, па никогаш не се знае. Може би во иднина ќе имаш и свој бенд и концерт, зошто да не, никогаш не се знае. Да, сум имал бенд, односно сум имал повеќе бендови, но во последно време повеќе се фокусирав на поезија, така да не се знае, може да се вратам во секој момент. Андреј, спомнавме и ќе се навратиме на тоа дека се интересираш за филозофијата, метафизиката, теозофијата, истражуваш повеќе култури, верски и вредности системи. Што посебно те фасцинира и ти е предметни интерес кога станува збор овие науки и подрачја? Во поглед на овие науки подрачја и на целото моје истражување на сите тие различни култури и вери, највеќе ме фасцинирало тој процес на само реализација или на само спознавање, чија крајна цел е, како што ти реков, среќен и исполнет живот. Мислам дека тоа е
тоа е целта на секој човеко, Така. секој човек, така да тоа највеќе ми привлекува во тие култури, исто така ме привлекува и начинот на кој нивните писатели, поети и филозофи го представуваат и го интерпретираат тоа. Тоа е толку ненаметливо, толку природно, толку човечки што не може да не го привлече човекот, а поготово поетот. И многу ги читаме писатели и поети од источната култура, се повеќе се застапени, ми се чини. Па да, се повеќе се застапени и кај нас, а и на запад. Да. Така и ете, какви чувства би сакал да потикнеш кај читателите од како ќе ја прочитаат Рубедо? Кај мене апсолутно измешани чувства, мисли кои што ме потикнаа некако повеќе да се фокусирам и на себе и малку повеќе да се осознаеме себе си. Да, мислам дека чувствата што би сакал да ги предизвикам се најпрво истражување, информирање, барање и себе спознавање. А може и на крајот и нешто да напишат. Така е. Еве за крај, каков ти е процесот на создавање, на креирање? Колку време еве пишуваше конкретно Рубедо? Ја имам малку проблематичен процес на пишување и креирање. Мислам дека тој процес го објаснува Блаже Коневски во една од неговите песни, сега не може да ми текне на насловот, ама од прилика тематиката беше дека он е само спроводник на песната, дека он не ја пишува всушност песната. Мене ми се случува истото, уште од првата стихозбирка која напишав. Одредена ситуација или одреден однос со некого или одредено место ќе ми предизвика конкретно чувство и на некој начин тоа чувство многу брзо сраснува за мене и одеднаш почнувам да пишувам. И не можам да застанам додека не ја напишам песната. И така ги имам сите стихозбирки пишано, значи цела стихозбирка ја пишувам во период од 2-3 месеца и тоа е тоа. Вау, па тоа е одлично, браво, одлично. Не ја размислувам многу, затоа што ако многу ја размислувам и обмислувам, нема да биде баш тоа што сакам да го доловам. Да, и треба да се пушти самата инспирација да тече. Да, јас сум имал периоди, например, кога пола година ништо нема да напишам. И после одеднаш во 2-3 месеца ќе напишам цела книга и ќе биде тоа. Без премислување, некогаш треба спонтано да се... И сега малце напорно може да биде тоа, затоа што цело време сум посветен на тоа и малце ги занемарувам другите работи. Мислам, мене не ми е напорно, може на другите да им биде напорно, ама да, тоа е процесот. Но кога ќе се направи конечниот резултат, сите се срекни и задоволни за тебе. Сите се срекни, да, јас се враќам на нормалниот секојдневен живот и до следниот порив. До следниот порив, да. Андреј, и на крајот од книгата исто така има и белешки, односно ти ги објаснуваш имињата на циклусите и некои зборови кои што можеби не се јасни, нели потекнуваат од арапскиот свет, да кажам, кои што можеби не ги разбираме. И благодарна сум ти за тоа што не оставаш така недообјаснато да ни е на нам читателите, туку кога ќе прочитат гледачите книгата, ќе сватат за што зборуваме, а оние кои што веќе ја прочитале, веќе им е јасно. Андреј, да спомнеме дека Рубедо е во издаваштво на ПНВ публикации и можат почитуваните гледачи да најдат во книжарниците низ Скопје, низ Македонија. Јас ти благодарам многу за твоето гостување. Ти благодарам јас. Почитувани гледачи, одличен предлог што да прочитате овој викенд, малку поезија, малку да се разнежните, токму е таква стихозбирката на Андреј Ал-Асади, кој денеска ми беше гостин во неделниот микс. Вие бидете тука, за кратко се враќаме назад.